Джефри и Мери Джейн од Филипини се меѓу првите странски работници кои од неодамна почнаа да работат во еден од локалните угостителски објекти во Охрид. За Гласот на Америка велат дека пониските плати во нивната држава ги натерало да бараат подобри услови, илјадници километри далеко од семејствата. Се одлучив да работам во Македонија затоа што е убаво место. Охрид е убаво место, најдоброто место за туристи. Јас сум многу среќна како филипинка што работам овде. Засега сме малку луѓе од Филипини кои работиме во ресторанот. Да, платата е добра. Затоа што ако платата не е добра, не би дошло во Македонија. Сметам дека местото е добро. Секако дека ме привлече и работата. Патувавме илјадници километри оддалечени од семејствата, така што ова е еден вид и жртва. И се извинувам на мојата држава, но подобро е да се работи овде. Ти даваат вакви можности и она што е интересно овде е обкружувањето. Овие луѓе се извонредни. Велат дека има многу филипинци кои сакаат да дојдат и да работат овде. Да, има многу луѓе затоа што мојот претходен шеф беше прв кој почна да работи со филипинци. Тој сака да отвори бизнис овде и да донесе уште повеќе филипинци да работат овде во Македонија. Претходно работев во Србија, во Белград. Таму бев 1 година и 7 месеци и потоа дојдов во Македонија. Да, има многу луѓе кои сакаат да одат во странство. Сушност има еден човек кој ме прашува како да дојде овде во Македонија, но му реков дека за сега тоа не е можно, затоа што сега е зима и има многу време до лето. Можеби ќе дојде на лето, затоа што тогаш има многу работа. Кога станува збор за син сакам и него да го донесам овде. Планирам на лето, но не знам, требаат многу пари и не е лесно да се излезе од Филипини. Игор Целески, менаџер на ресторанот Лихнидос, вели дека било многу тешко да се донесат овие луѓе. Премногу имаш преводи на сите документи, премногу нивни дипломи треба да стигнат од странство, па ако некој документи фалите дополнително ше 15 дена. Како медиум мојте тоа да го искористите угостителиве, туристички работници и сите што имаат потреба треба да седнеме негде да ги споиме сите тие барања, сите тие искуства, моето искуство, нивното, агенциското и да имаме некој резултат. Пошто ова, мислам дека ќе се барат се поќе и поќе вработени. Смета дека државата треба да ги поедностави административните процедури за нивно носење, бидејќи во периодот кој следи ќе има се поголема потреба од ваков кадар, кој ќе го надополни недостатокот на работници во угостителскиот сектор, ако и масовно заминува на работа во Хрватска. Само лани тој број бил 10.000. Најтешко е прво да ги најдеш како профил. Вториот проблем е треба да ги најдеш правите, па се оди со CV, со препораки, со барање преку разни пријатели, значи периодот е многу долг. Сме во потрага на уште 20-тројца. Угостителите бараат државата да ја зголеми и квотата за увоз на работници од странство, со што ќе го намали проблемот со кој сега се соочуваат. Ако лани бројот на издадени дозволи бил 4300, годинава е 5000, но најголем дел од нив работат во градежниот сектор. А Джефри и Мери Джейн, откако ги добија сите потребни дозволи, сега работат на приготвување храна. Се надеваат дека покрај македонски јадење во менито ќе вклучат и специјалитети од нивната кујна. Доправа велат, ќе го запознаваат Охрид и локалните жители. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски.